Министерството за транспорт и врски обезбеди 14 милиони денари за подобрување на квалитетот на водата од јавната водоводна мрежа во општина Виница. Парите се преостанати од сумата што беше определена за аеродромот кај Штип, а што требаше да го гради турски ТАВ. Средствата ќе се инвестираат во проширување на постојната филтер станица во Виница. Министерот Горан Сугарески при посетата на општината информираше дека локалната самоуправа го изготвила и го поднела проектот за оваа капитална инвестиција, а истиот е веќе одобрен. Истовремено најави дека наскоро ќе заврши и втората фаза од реконструкцијата на водоводната мрежа во Виница. Во моментов сме на увид на местото каде што се гради водоводната линија од 3,5 километри. Јас се надевам дека, како што ме информираа надлежните тука, дека овој проект ќе биде завршен најбрзо, веројатно од наредните два месеци. Така да сите овие граѓани кои што живеат во овој крај ќе можат да се снабдуваат со вода. Дополнително сакам да информирам дека преку Министерството за транспорт и врски останати се 250.000 евра, 230.000 евра средства за општина Виница, кои што ќе бидат искористени исто така за филтер, Да, филтер станица. Филтер станица, проширување на филтер станицата, проширување на филтер станицата во Виница. Така да моите очекувања се дека и тој проект ќе биде реализиран преку Министерството за транспорт и врски. Сугарески додаде дека Министерството за транспорт и врски работи на обезбедување кредитна линија за изградба на водоводна и канализациска мрежа и за локални патишта, поради што апелираше до другите градоначалници во државата да поднесуваат проекти за да добијат финансиска поддршка. Инаку, заедно со проширувањето на филтер станицата во Виница, ќе се работи и на поврзување на селото Лески на јавната водоводна мрежа. Со тоа ќе престанат проблемите со водоснабдувањето за жителите од ова населено место, кои минатата година имаа прекини во траење од околу 6 месеци. При посетата на Виница, министерот Сугарески додаде дека ресорното министерство во соработка со јавното претпријатие за државни патишта веќе обезбедило околу 90 милиони денари за реконструкција на регионалната патна мрежа во овој дел од државата. Градежните работи се започнати на делниците од Виница до Делчево и од Виница кон Берово, со вкупна должина од околу 20 километри.